Локалните избори може да ја урнат владата на Заев, премиерот меѓу два коалициони огнови, ке мора да бира меѓу ДУ и БЕСА. Како што пишува Плус Инфо, Ахметина Маса оваа недела ќе ја стави опцијата да ја растури коалицијата со СДСМ, ако не добијат поддршкодник на локалните избори во Тетово, Гостивар, Струга, Кичево, Чаир, уште во првиот изборен круг. Доколку Заев не го прифати овој услов, големи се шансите со локалните да има и предвремени парламентарни избори. Ако нема поддршка од СДСМ уште во првиот круг од локалните избори, тогаш нема влада. Не може ка сами кои има тројца пратеници, а ДУ и 15, да оценува дали СДСМ и ДУ и за тие општини ќе имаат предизборна коалиција. Беса ја нема тежината на ДУ и тоа е некоректно. Ахмети, а не Заев е тој што решава. Доколку го прифати барањето на ДУ и повторно е можно владата да падне, бидејќи тогаш проблем ќе биде Беса без чии четворица пратеници, Заев го нема потребното парламентарно мнозинство. Нивното барање е СДСМ да не поддржи ниту една од албанските партии во првиот круг. Барањето на Касами е Заев да не зазема страна во првиот изборен круг. Непринципелно е да се има преференции кон една од владините партнери. Во спротивно, тешко ќе биде Беса да објасни на гласачите на членството што правиме уште во влада. Заев пак во моментов вели кога е во прашање Тетово, најреална опција дорад со свој кандидат, што ги задоволува барањата на Беса, но не го исполнува барањето на ДУИ. Дел од анкетите ни кажува дека спаѓаме во првите три партии на локално ниво и секако локалните избори се избори на личности. И навистина, ако навистина се мотивира вистински кандидат или кандидатка, вредно е да размислиме. Ние правиме анкети во Тетово на неколку кандидати кои што поднесува и кандидатура во постапката на Социјалдемократскиот сојуз. Кога се коалиционите комбинаторики во прашање пред локалните избори, преговори постати меѓу ВМРО-ДПМНЕ, Алијанса за албанците и Алтернатива за заеднички настап во одредени општини.